Дами и господа, започнува програмата „Гласот на народот“ со Слободан Томиќ на Радио Слободна Македонија. Интеракција 100-процентна. Кажете си сѐ што ви лежи на срцето и тежи на душата. Тука сме да ви помогнеме. Ексклузивни теми, соговорници кои нема да одбегнат со одговори на вашите прашања, коментари или критики. Постоиме за вас. Гласот на народот е клучот на демократијата. Радио Слободна Македонија и „Гласот на народот“ со Слободан Томиќ во живо. Четврток од 17 часот и сабота од 11 часот. Вашето достоинство. Aucun doute. За вашето достоинство нема никаков сомнеж. Vous êtes regardés en ce moment en Europe. Во моментот погледите се насочени кон вас. Si vous sortez de la crise politique actuelle, И ако излезете од актуелната политичка криза, en parlant entre vous, разговарајќи меѓу себе, sans chercher des excuses ou des faux-fuyants, без да се бараат лажни виновници или изговори, vous allez marquer un point fantastique. Тука ќе добиете навистина фантастичен поен. Et c'est ce que je souhaite. Јас тоа и ви го посакувам. Parce que, bien sûr, comme ambassadeur ici, même si je ne suis pas macédonien, овде, иако не сум македонец, et vous savez, on me dit ton pays quand je suis, mes amis de Paris. Често пати ми велат вашата земја кога се среќавам со моите пријатели од Франција. Тие не мислат на Франција, туку на Македонија. И велат: „Но што прават тие во твојата земја?“ Et je leur dis, bah, ils essayent de se mettre d'accord. Се обидуваат заеднички да се договорат. Et la réponse est, eh ben, ils ont intérêt. И одговорот е дека сепак тоа е во нивен интерес да се договорат заеднички. Дами и господа, започнува програмата „Гласот на народот“ со Слободан Томиќ на Радио Слободна Македонија. Интеракција 100-процентна. Кажете си сѐ што ви лежи на срцето и тежи на душата. Тука сме да ви помогнеме. Ексклузивни теми, соговорници кои нема да одбегнат со одговори на вашите прашања, коментари или критики. Постоиме за вас. Гласот на народот е клучот на демократијата. Радио Слободна Македонија и „Гласот на народот“ со Слободан Томиќ во живо. Четврток од 17 часот и сабота од 11 часот.